Притворен е крадецот кој украде вкупно 16 слики на академскиот сликар Павле Кузмановски, изложени во Матица Ексклузив во центарот на Скопје, како што соопшти Министерството за внатрешни работи. 33-годишникот од Скопје е приведен на 29 јуни. Одреден му е притвор, а дел од одземеното вратено му е на сопственикот. Основното јавно обвинителство Скопје поведе постапка против лицето осомничено дека сторило продолжено кривично дело, тешка кражба од член 236 став 1.1 во врска со член 45 од Кривичниот законик. Осомничениот на 26 и 27 јуни два пати влегол во книжарницата на улица Ѓуро Стругар во Скопје, од каде противправно одзел 16 уметнички слики со вкупна вредност од 984.000 денари. На 26 јуни во раните утрински часови со употреба на погоден алат и физичка сила, тој го скршил катанецот на задната влезна врата на книжарницата и од зидовите откачил и зел шест уметнички слики од уметникот Павле Кузмановски. Настанот бил пријавен и биле преземени полициски дејствија на лице место за откривање на сторителот. Меѓутоа, осомничениот следниот ден на сличен начин го скршил катанецот на предната врата и од книжарницата одзел уште 10 уметнички слики од истиот автор. Оценувајќи дека постои опасност од бегство на лицето, како и веројатност тој да го повтори делото, особено затоа што се работи за лице кој претходно е осудувано за ист тип кривични дела во земјава, но и во Германија, надлежниот јавен обвинител до судија на претходна постапка од Основниот кривичен суд Скопје достави предлог за определување мерка притвор.